Пред 46 години од фурната на Станко Златков за прв пат се рашири мирисот на испечена пица во Штип. Тоа бил вистински бум и пријатно изненадување за штипјани, на што се потсетува Златков. Цел Штип знаеше. Беше ли конкуренција на пастрамилијата? Немаше никој тогај. Ја прв беше, прв. У Источна Македонија, прв човек за... И колку време бевте со тоа? Па едно 15-16 години работи. За пицата нема што многу да се мудрува, но Станко со свој изум пријатно ги изненадил штипјани во тоа време. Се работи овој пат за негова уникатна пастрамајлија. Штипјани ја јадеа, ја измисли таа пастрамалија со печурки и кашкавалче. И сега и синот прави таквија, многу убава. Печурки и кашкавалче, озгоре на местото. И по толку години, сеќавањата од животот и работата во Швајцарија не бледнеат кај Златков. Па млад беше тогај, 22-3 години. А работеше у Швајцарија или? Работи 6 години там, пензија зема там. Каде у Швајцарија? У Ароса и Венген. Пресудно Станко да стане пица мајстор бил моментот кога неговиот надреден пица мајстор, италијанец, заминал на друго работно место. Италијанот почна да ми покажува таму, оно, оно иде на друго место, јас на негово место и... Мајсторот за пици и пастрамајлии не крие ништо, па и своите скриени адути да испече вкусна и квалитетна пица. Тестото да биде помеко и брашното да биде, три брашна да се измешат, најубаво е. Кои? Три врсти брашно. Кои? За пица. Кои брашно? Па, тип 400, тип 400. Тие треба. Да. Златков е среќен што неговото знаење сега го надградува неговиот син, кој работи во една од штипските пицерии, напоменувајќи дека секогаш е тука да советува како штипската да биде на исто ниво со квалитет и вкус со италијанската пица.